Зошто фармерките се секогаш сини? Стиловите на фармерки може да доаѓаат и да си одат, но некои карактеристики на облеката останале константни со текот на децениите. Без разлика дали се тесни или широки, повеќето фармерки се направени од син тексас. Сината може да изгледа како чуден избор за пар панталони или фармерки кои многу луѓе ги носат секој ден, но има добра причина зошто тоа станало стандард. Сината е стандардна боја за тексас, откако Леви Штраус ги патентирал работните панталони во 1873 година. Штраус бил баварски трговец кој живеел во Сан Франциско, а заедно со кројачот Џејкоб Дейвис патентирал фармерки со бакарни копчиња како засилување. Фармерките потоа ги носеле работниците и земјоделците. Кога се изложени на топла вода, повеќето бои ќе навлезат во ткаенината и ќе се зацврстат во влакната, но тоа не е случај со индиго. Индиго бојата се лепи за надворешната страна на влакната, а во топла вода бојата постепено избледува, наместо да навлезе подлабоко во материјалот. Сината боја е избрана поради хемиските својства. Природната индиго-сина боја која се користела на првите фармерки избледувала со секое перење, па на крајот фармерките добивале изглед кој е популарен и ден денес.